Почитуван колега, ви благодарам на вашата реплика, меѓутоа јас на ова посебно се фокусирав и го истражував. Значи, мерка 11 од вториот пакет на економски мерки за премостување на корона кризата, ви стои да се одложи плаќањето на закуп за корисниците на социјални станови. Не да се одложи. Значи, за овие 3 месеци, доколку тие немаат пари да си платат, во ред, нема да им се наплаќа камата, нема да се поднесуваат барања за извршување, и онака извршителите, нели, не беа во моментот, не функционира, да се одложи за наредните 3 месеци. Ова не е мерка која што треба да се предвиди за една ваква категорија на граѓани. Токму заради тоа сега јас реагирав и реков, значи, да ги ослободиме од плаќање на закупнина, односно, бидејќи ова ќе биде голем товар на акционерското друштво, ова владата во ставките на разни трансфери може да пренасочи средства и да ги уплати за оваа категорија. Инаку, проверете убаво, во вториот сет на мерки, значи, постоеше, дури и лично имав јавувања од страна на корисници на социјални станови кои што не прашуваа дали навистина се ослободени од плаќање на кирија. Меѓутоа, ваква одлука никогаш не беше донесена, затоа што и самата гласела да се одложи плаќањето на закуп на исти начин како што беа одложени кредитите и така натаму. Меѓутоа, за оваа категорија на граѓани, оваа мерка едноставно нема плод, едноставно не претставува мерка. Ви благодарам.